силна беше соработката до поканата за членство во НАТО, продолжуваме со такво темпо и како сојузници во Алијансата, порака од Националната гарда на Соединетите Американски држави до колегите од Македонската армија. За Пентагон, програмата Меѓунационалната гарда на Вермонт и Арама е едно од најуспешните. Полковникот Вилиам Хамер вели дека одбранбените капацитети на нашата земја пораснале толку многу што таа придонесува во светската безбедност, посочувајќи го учеството на нашите војници во низа мисии. Програмата за меѓудржавно партнерство е за целото општество, не само за војската, туку за владата како целина. Им помага на државите кои се споени да ги донесе до израз сите елементи на општеството, да ги интегрира и да се разменат вештините. Врската ќе продолжи да расте и да созрева. Една од основните цели на оваа соработка беше да се изгради интероперабилност со членки на НАТО. Компјутерска регионализација, развој на питомци, реакција за итни ситуации и медицинска подготвеност се областите кои се ставени на листата на програмата за понатамошно реализирање. Од Националната гарда на Вермонт велат дека се работи на разбирање и спроведување на стандардите на НАТО. Генерал мајор Џон Херн е убеден дека партнерството ќе продолжи и ќе се унапреди. Тоа е многу силно партнерство. Ќе видите во кои области можете да придонесете за да и помогнете на Северна Македонија додека влегува во НАТО. Не би рекол дека ќе се смени партнерството, но можеби ќе направиме настани за да помогнеме со процесите за проценка, разбирање на стандардите на НАТО и ќе ја понудиме нашата експертиза за да и помогнеме на армијата на Северна Македонија во процесот. Довербата доаѓа со времето, велат нашите соговорници. Целта е да се изградат безбедносни капацитети кои ќе се користат за собствена, регионална и светска безбедност. 2010 година, покана од Националната гарда на Вермонт за распоредување два армиски вода и штабни офицери како дел од наменските сили Феникс во рамки на мисијата ИСАФ во Афганистан. Овој чин се смета за кулминација на заедничката соработка меѓу Националната гарда на Вермонт и Македонската армија. По мисијата, војниците беа одликувани со медали за исклучителни и армиски достигнувања. Соработката меѓу Националната гарда на Вермонт и Македонската армија трае 25 години.